Изјавата на министерот Филипче дека и Охридската специјална болница Свети Стефан ќе биде наменета за третман на пациенти со ковид ги крена на нозе докторите од оваа јавна здравствена установа. Шокирани, велат дека тоа е недозволиво, бидејќи таму се лекуваат пациенти од целиот југозападен регион кои се наоѓаат во животозагрозувачка состојба со најтешки кардиоваскуларни заболувања. Згора на тоа министерот или лошо го информираат или е тотално неупатен, бидејќи во целата болница нема 100 кревети, колку што тој каже дека ќе бидат отстапени. Оделот за рехабилитација, каде е известно е дека ќе се примаат заразените пациенти, не е ништо поразличен од хотелска соба. Пациентите не ќе можат да добиваат кислородна поддршка, бидејќи таму нема опрема за медицински гасови, ниту останата потребна апаратура и лекови за соодветно лекување на пациентите од корона. Лекарите дополнуваат дека целиот медицински персонал ќе треба да биде ангажиран во лекување на заразените, а тоа значи дека полницата во која се вршат најмногу прегледи во јавното здравство не ќе може да одговори на потребите на пациентите кои се лекуваат од други болести. Директорката на болницата вели дека нема опасност од ширење на заразата кај останатите пациенти, бидејќи оделот за рехабилитација е физички и медицински одвоен од останатиот болнички блок. Таа сепак потенцира дека установата ги згрижува најкомплексните случаи со кардиоваскуларна и друга патологија од целиот регион. Доколку биде необходно, ќе го ставиме во функција оделот за рехабилитација со 14 кревети, но никако вкупниот капацитет на болницата, бидејќи Свети Стефан е единствен регионален центар за кардиоваскуларни заболувања. Кога општата болница не ќе може да го поднесе притисокот поради големиот наплив на позитивни пациенти, ние ќе ги згрижиме ковид пациентите во посочениот оддел. Но во тој случај, нашата болница ќе прима само итни случаи на пациенти со кардиоваскуларни заболувања. И додека специјалната болница за кардиоваскуларни болести го подготвува оддел за рехабилитација, во Охридската општа болница ври од пациенти. Досега хоспитализирани се 85 пациенти, 20 од нив се во тешка состојба. Ние очекуваме дека ќе се зголеми бројот на новозаволени. Сето тоа непочитување на сите тие препорачани мерки од здравствените власти, тоа што не се почитуваше. Сега имавме така еден зголемен пик на тешко болни со COVID-19. Интерно кое функционира како COVID одделение, каде се лекуваат потешки случаи, е преполно. Нема место ниту на инфективното и нервното одделение, каде се примаат потешки и сомнителни случаи. Останати се само уште неколку кревети на хирушкиот блок. Во моментов заразени се 11 лекари и медицински персонал. Директорот Бале вели дека за да се справат со пандемијата, ги повлекли и специализантите. Од понеделник во Охридската болница се враќаат 20 на специализанти.